Екипи од Центарот за јавно здравје Кочани денеска одржаа едукативно предавање за најмалите дечињата од 4 и 5 годишна возраст на тема здрава храна. Целта на предавањето е дечињата уште од мали да научат зошто е корисно секојдневно да се внесува здрава храна, овошје и зеленчук. Денес имаме едукативна работилница на тема здрава храна и основни здрави навики кај дечињата од 4 и 5 години во Централната градинка Павлина Велјанова. Како најранлива категорија, сакаме децата да ги стекнеме на правилен начин на исхрана, кој што е неопходен за правилен раст и развој, да ги научиме на основни правила за одржување на лична хигиена, затоа што добро знаеме дека нечистите раце се подлога за бактерии и предизвикување на болести. Преку креативна работилница, преку едукативни игри, заедно соработуваме, ги учиме децата. Со вакви предавања, екипи од Центарот за јавно здравје ќе продолжат и наредните денови во останатите три клона на детската градинка, со што ќе бидат опфатени сите дечиња од оваа возраст.